Потребна е поголема транспарентност во процесите на креирање на политики за млади. Ова го покажа анализата од документот за јавни политики на јавната дебата за нефункционирање на младинските совети во општините, кој беше промовиран пред битолчани во рамките на програмата за прогрес институтот за обучување на млади луѓе да пишуваат документи за јавни политики. Целта на овој настан е да се оцени моменталната состојба со младинската политика и да се дадат насоки и перспективи во заекнување на учеството на младите и младинските организации во процеси на креирање на политики, за кои што рекоа дека во 2014 година беа формирани повеќе совети во цела Македонија, но не се гледа нивната функционалност. Ова е редовна пракса на Прогрес институтот, а преку денешната јавна дебата ќе можеме да проговориме за всушност нефункционирањето на младинските совети во општините во Република Македонија и да се потрудиме и да придонесеме за нивно заживување. Очекувам дека ќе се отвори широка дебата помеѓу младите луѓе, не само од Битола, туку и од околните општини и дека на крајот сето тоа ќе произлезе со конкретни настоки за тоа како младинските совети на локално ниво да ги направиме поефикасни и покорисни за младите. Публикацијата на документот е изработена од страна на членови на платформата и има за цел да го смени начинот на креирање на Советот и да ја подобри работата. Анализата за Битола покажува значи, дека во 2015 година, значи, беше првата конститутивна седница на Советот на млади на Општина Битола, таа година имавме проект заедно со мисијата на ОПСЕ, каде што ги градевме капацитетите на самото членство, но минатата година не се забележуваат значи, проекти кои што ги имплементира самиот совет. Тука имаме и представник од општината кој што ќе каже значи каква е комуникацијата помеѓу советот на млади со самата општина, каква е комуникацијата на советот на млади кон невладините организации, затоа што тие треба да бидат на еден начин мост помеѓу младите институциите. Оваа година треба да се формира нова структура на самиот совет. Настанот е организиран од платформата за мултикултурализам, која е поддржана од Прогрес институтот за социјална демократија и фондацијата Калеви Сорса од Финска.